Organizacija na automobilističkiот картинг клуб Custom Car Racing Team од Скопје и Автомобилистичката федерација на Македонија на 14. и 15. септември на Пониква ќе се одржат ридско-брзински трки од државниот шампионат. Подготовките ќе започнат во петок попладне со верификација на технички преглед, а во сабота во 11 и во 12 часот се закажани двата тренинга. Свеченото отворање во недела со почеток во 10 часот и 30 минути, а двете возења се од 11 и 12 часот. Според најавите на организаторот, патеката долга 6 км и 400 метри ќе возат 25 домашни и 5 учесници од странство. Доделувањето на награди е закажано за во 14 часот и 30 минути. Ридско-брзински трки се одржуваат со поддршка на Општина Кочани, Агенцијата за млади и спорт и РУЕН.